Започнуваме со регионалните вести. Верскиот објект Џамија на Попова Шапка, која нема дозвола за градба, денеска продолжи да се гради. И покрај забраната за градба издадена од Тетовскиот обштински инспекторат. Локацијата беше израмнета и се носеше градежен материјал. На Попова Шапка повторно деновиве продолжија градежни активности за изградба на џамија која нема дозвола за градба. Инвеститорот не се откажува од изградбата на џамијата Диво градба, иако Тетовскиот општински инспекторат во изминатите две недели два пати бил на лице место и му наложил да го запре градењето. Но и двете забрани беа испочитувани неколку дена и скопите за поставување на темелите продолжили уште во текот на вчерашниот ден. Денеска локацијата беше израмнета, се носеше градежен материјал. Од Тетовското муфтиство при Исламската верска заедница денеска не беа достапни за коментар. Предходно за дел од медиумите негираа дека вршат градежни активности за изградба на џамија на Попова Шапка, иако на повеќе билборди поставени на патот кон Попова Шапка, пишува дека на туристичкиот центар ќе се гради џамија, а како инвеститор се наведува и ВЗ. Дополнително во месец март годинава на Тетовската телевизија Коха, Тетовскиот муфтија Канин Есими изјави дека ИВАЗ има изработено проект за изградба на џамија, иста да ќе почне да се гради, согласно сите законски процедури. Ние како исламска верска заедница сме направиле проект за изградба на овој верски објект. Тој проект набаргу ќе се реализира за да имаме една џамија на Попова Шапка. Ние сега ги правиме првите чекори на овој проект. Во месец април ќе започнеме со изградба на џамија на Попова Шапка и за сето ова имаме дозвола од Општина Тетово. Џамијата почна да се гради, но не со дозвола, како што тврдеше муфтијата. Од секторот за урбанизам при Општина Тетово велат дека на таа локација нема издадено никакво одобрение за изградба на верски објект, ниту пак за било каков објект. Од Тетовскиот обштински инспекторат имаат отворено предмет во кој е констатирано дека активностите за изградба на џамија се незаконски. Во случајот е вклучен и градежниот државен инспекторат, кој само врши надзор над работата на Тетовскиот инспекторат. Но денеска ниту од Општина Тетово, ниту од градежниот државен инспекторат не ни одговара на повиците. Добијасна што ќе преземат против инвеститорот кој понатаму го крши законот. Планот е џамијата најверојатно да биде на три ката со големо минаре, а локацијата се наоѓа веднаш над главниот пат на туристичкиот центар, на само 10 метри од Викендички. Што му недостига на Тетово? Ќе имат можност да се изјаснат граѓаните во наредните 7 дена. На платото пред Центарот за култура е поставена голема табла со мапа на градот, на која ќе можат да се залепат прибелешките. Настанот го организира Младинскиот образовен форум од Тетово. Во следните 7 дена тетовци ќе се изјаснуваат што му недостига на градот. Младинскиот образовен форум на платото пред Центарот за култура постави голема табла со мапа на градот, на која ќе можат да се залепат прибелешките. Денес младите од Тетово посочија дека на градот му треба кино, летно кино, спортско игралиште, јавен превоз. Медиарт клубот, кој што функционира во рамките на Центарот на Младински образовен форум од Тетово, денеска го реализира настанот насловен што му недостига на мојот град. Во првиот дел од настанот се спроведе работилница со членовите од медијат клубот. Предавач на работилницата беше искусниот познавач на Тетово, Дарко Гавровски. Членовите се запознаа со историското минато на градот, како се живеело порано, како функционира градот и како е денес. Во вториот дел од настанот поставивме табла со интерактивна мапа од Тетово. Мапата е поделена по региони и по улици и секој млад човек и секој заинтересиран граѓанин на Тетово може да помине да го изрази својот проблем, односно да посочи некоја идеја која што смета дека треба нешто да се направи во градот. Волонтерите на Медиарт клубот ќе бидат постојано покрај таблата, ќе ги насочуваат случајните минувачи да ги изразат проблемите и преку стикери да ги залепат на самата табла. Таблата ќе биде поставена во период од една недела, а по завршувањето на тој период ќе ги сумираме сите добиени резултати и препораки од младите и од граѓаните и ќе ги преточиме во форма на извештај, кој што ќе биде доставен до Општина Тетово за понатамошно разгледување и усвојување. Настанот се спроведува од страна на Медиарт клубот, на Младински образовен форум од Тетово. Во моментот функционираат 5 Медиарт клубови во Македонија и тоа во Скопје, Тетово, Струга, Велес и Неготино, а тоа се места каде што младите можат на креативен и интересен начин да ги изразат своите идеи за релевантно обществени теми кои што ги засегаат самите млади.
На територијата на денешно Тетово се живело уште пред 8000 години. Градот во минатото бил меѓу првите по многу работи. Сега треба да се стремиме градот повторно да стане препознатлив и достоен за почит, смета истражувачот на историјата на Тетово Дарко Гавровски. Мојата улога денеска во овој проект е да направиме паралела од тоа што е тема на овој проект, што му недостига на Тетово. Мојот е историскиот аспект што имало Тетово, за да знаеме каде сме биле до сега, за да видиме каде одиме. Така да ќе представам на младите денеска во Тетово историскиот развој на Тетово, што се поседувало Тетово, што имало од Тетово, се горделело Тетово со многу работи кои ги немало во другите градови. Така да се надеваме дека тоа ќе се копира и во иднина, ќе бидеме град кој ќе предводи во многу работи, проекти и град во кој ќе биде достоен за почит и за живење во иднина. Во минатото знаеме дека Тетово предводело со хорови, бил прв град со хорови во Тетово, бил предводел со хидроцентралата во Тетово, прва хидроцентрала во Македонија изградена во Тетово, така и да кажувале тетовчани да не е Тетово, Скопје помрачина ќе го изедело. Значи, имало многу работи кои за прв пат биле, ова, театарски представи се организирале, кината, едно од првите кина во Македонија биле во Тетово, така да се надеваме дека во иднина исто така Тетово ќе биде не само да покри работи што ги нема, туку и ќе има работи кои може би и другите градови ќе ги немаат, ќе предводи во инвентивност, во работи кои ќе има, кои ќе влијат на покомотен живот на сите граѓани на Тетово. Целта на настанот е да се потикнат младите да се активираат во нивната локална заедница, подобрување на интеракцијата со локалните институции и поголемо учество на младите во носењето на одлуки на локално ниво. Општата болница во Гостивар доби клима уреди и компјутери донација од компанијата Окта. Соодветно на потребите на болницата, опремата е наменета за да ги подобри условите за пациентите. Донацијата е дел од стратегијата на компанијата за корпоративна одговорност и грижа за општеството. Свесни сме за улогата што како една голема компанија ја имаме кон заедницата во која работиме и затоа грижата за општеството е секогаш во фокусот на нашето делување. Истото сме го демонстрирале преку различни хумани активности, кампањи и донации, кои се секогаш наш одговор онаму каде што помошта е најпотребна. Здравствените установи се институции што не засегаа сите нас како граѓани и затоа нивната состојба треба да биде сечија грижа и можност за помош. Како важен деловен субјект во оваа држава остануваме посветени на добро состојбата на граѓаните и подобрување на секојдневието. Јас си размислив во разговор со мојата екипа, со мојот колегиум одлучивме дека најдобра инвестиција ќе биде доколку добиеме клима уреди и компјутери. Тоа ни беше најнеопходно сега за овој момент, очекувајќи дека имаме и сега и лето со горештини, то потопли потопло време. Донесовме одлука, тие клими веќе се ставени во функција, компјутерите веќе се ставени, се со цел да им биде малце полесно на пациентите во нивните лежаеви, во нивните соби каде што се по одделенијата. Јас сакам многу да го поздравам генералниот директор, да му се заблагодарам во мое име. Кражба во стан во Гостивар и три сообраќајни незгоди во Полог регистрирала полицијата во текот на вчерашниот ден. 35-годишна гостиварка вчера вечер пријавила дека во периодот помеѓу 8 и 20 часот засега непознати сторители извршиле тешка кражба во станот што го користела во Гостивар. По насилното влегување одзеле женско златно синџирче, две златни бурми и 4000 денари во разни поени, два женски и еден машки парфем од познати марки, пошто незабележани од никого го напуштиле станот, при што противправно се стекнале со имотна корист, која вкупно се проценува на 65.000 денари. Полицијата регистрираше и три сообраќајни незгоди. Ноќеска околу 1 часот и 40 минути на регионалниот пат Тетово-Пирок во Боговиње се случила сообраќајна несреќа со учество на две патнички возила со тетовски регистерски таблици. Opel Astra управувано од 18-годишникот Синичане и Шкода Фелиција паркирано од 55-годишникот Боговиње. Од удирањето во паркираното возило, Астрата удрила и во зид,
при што со повреди се здобиле двајца сопатници на возраст од 16 и 17 години од Синичане. Со други возила двајцата сопатници се пренесени во Тетовската клиничка болница и по укажаната помош префрлени се на скопските клиники. По увидот се утврдува причината за несреќата во која вкупната материјална штета се проценува на 50.000 денари. Вчера околу 9 часот на автопатот Тетово-Гостивар во близина на градечки надпадник пак, патничко возило Daihatsu Terios со скопски регистерски таблици, управувано од 51-годишна Скопјанка, загубило контрола и удрило во бетонски ѕид од автопатот. Скопјанката здобила тешки телесни повреди. Со медицинско возило пренесена е во Гостиварската болница и по укажаната лекарска помош пренесена е на скопските клиники. Првично причина е неприлагодена брзина, додека вкупната материјална штета се проценува на 60.000 денари. Во сообраќајната несреќа на локалниот пат Джепчиште Требош вчера околу 15 часот учествувале Volkswagen Passat управуван од 50-годишникот Нераште и трактор без регистерски таблици нерегистриран што го управувал 43-годишникот Джепчиште. Нема повредени во судирот, а материјалната штета се проценува на 50.000 денари. Причина и за оваа сообраќајка е неприлагодена брзина. СВР Тетово поднесе кривични пријави против неколку лица. Тие се товарат за тешка телесна повреда, напад врз службено лице, тешка кражба и прикривање. СВР Тетово поднесе кривична пријава против 32-годишен жител на село Слатино поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело тешка телесна повреда. На 8 мај 2017 година околу 17 часот и 50 минути, додека полициски службеник во полициската станица Тетово, заедно со неговиот малолетен син со патничко возило, се движел по улица Илинденска, пред него се движел пријавениот со друго возило. Во два наврати полицискиот службеник се обидел да го престигне 32-годишникот, но не успеал, бил спречен од пријавениот. При вториот обид полицискиот службеник, за да избегне судир, се качил на кружниот тек, при што неговиот малолетен син се удрил со главата во стаклото од прозорецот. После тоа оштетениот со звучен сигнал го предупредил пријавениот за неговото однесување. После тоа 32-годишникот го паркирал возилото, излегол и упатувал заканувачки зборови на полицискиот службеник, а во еден момент и физички го нападнал, нанесувајќи му тешки телесни повреди, информираат од МВР. СВР Тетово поднесе кривична пријава против 26-годишен тетовец поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, напад врз службено лице при вршење работи на безбедноста. На 8 април 2017 година, 45 минути по полноќ, на улица Дервиш Цара во Тетово, додека двајца полициски службеници од полициската станица Тетово вршеле служба на истата улица, го затекнале пријавениот пред угостителот објект, како и му патува пцовки на гостите кои излегувале од наведениот објект. Во обид полициските службеници да го легитимираат пријавениот, истиот почнал да ги омаловажува, упатувајќи им погрдни зборови, и во еден момент пријавениот успеал да го фати едниот полициски службеник за униформата, го влечел и му ја искинал. Кривична пријава заработи и 26-годишник од Скопје поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело тешка кражба и две лица од Скопје на возраст од 35 и 48 години, како и 50-годишник од Целопласница, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело прикривање. На 10.1.2016 година, во периодот од 5 до 5.30, прво пријавениот извршил тешка кражба во продавницата за бела техника во Тетово, при што одзел неколку мобилни телефони и лаптоп компјутери. На тој начин пријавениот предизвикал материјална штета од 350.000 денари. По преземените мерки било откриено дека мобилните телефони од страна на пријавените се препродавани на други лица. Истите се пронајдени и одземени со потврда за привремено одземени предмети и вратени на представник на продавницата за бела техника, информираат од МВР.
Opština Маврово и Ростуше организира јавна презентација и јавна анкета за архитектонско-урбанистички план за катастарски парцели. Opština Mavrovo i Rostuše organizira javna anketa so javna prezentacija za arhitektonsko-urbanistički plan za formiranje na gradežna parcela za legaliziran objekt na katastarska parcela broj 188 niz 2 i del od katastarska parcela broj 188 niz 1, katastarska opština Ничифорово. Граници на опфатот на градежната парцела формираат трапезна површина, каде од север и северозапад граница е постоечка собраќајница, во планот означена како улица 3. Од исток, границата се движи по границата на катастарска парцела 188 низ 1, а на југ по границите на катастарска парцела 198 и катастарска парцела број 200, се до спојот повторно со улица 3, околу легализиран објект на катастарска парцела број 188 низ 2, собственост на подносителот на барањето за определување на градежна парцела со овој архитектонско-урбанистички план. Опфатот лежи на делот катастарска парцела број 188 низ 1, собственост на Република Македонија, и е со површина 498,42 метри квадратни. Јавната анкета и јавната презентација ќе се спроведе со излагање на предлог планот во просториите на Општина Маврово и Ростуше, во Оделението за урбанизам на Мавровјанови. Јавната анкета ќе трае 5 работни дена од денот на објавување на сообштението, и тоа од 14.6. до 26.2017 година, секој работен ден од 8 до 16 часот. Јавната презентација со стручно презентирање на планот ќе се одржи на ден 14. јуни 2016 година во 11 часот во просториите на Оделението за урбанизам во Мавровјанови. Во горе споменатиот рок, заинтересираните граѓани и правни лица од конкретното подрачје опфатено со планот можат да доставуваат писмени забелешки, предлози и мислења на анкетните листови. Нашиот сосед сака да влезе во многу меѓународни организации. Ние сме отворени да ги поддржиме нивните напори, под услов да се реши прашањето за името. Ова е услов на кој мора да работиме за да се постигне компромис за сите страни, изјави министерот за надворешни работи на Грција Никос Кодзијас. Кодзијас најпрво му посака добре дојде на Никола Димитров во Атина и изрази благодарност на поканата да го посети Скопје за да продолжат дискусиите кои ги почнале денес. Министерот за надворешни работи на Македонија Никола Димитров изјави дека неговата главна цел е поддршка од грчката влада и јавност, исправено да одиме кон Европската Унија и НАТО. Ја сакам да ве убедам дека ние сме фокусирани на границите кои ги имаме и имаме премногу да чекаме во чекална, во еден регион кој не е во идеална кондиција, рече Димитров. Европскиот парламент со 503 гласа за, 113 против и 45 воздржани ја усвои резолуцијата на словенечкиот европратеник Иво Вајгал по извештајот за Република Македонија изготвено од Европската комисија во 2016 година. Резолуцијата претрпи мали промени кои ја зедоа предвид еволуцијата на ситуацијата во Македонија. Вкупно беа поднесени 40 амандмани. Меѓу очекуваните мерки од Македонија се сеопфатна стратегија за е-влада со цел за намалување на сложените административни формалности за државата, граѓаните и предпријатијата, зајакнување на правосудството, посебно процедурите за назначување и потранспарентно унапредување, правните прописи и укинување на законските препреки, чија жртва е македонското судство. Родовата еднаквост не е само женско прашање. Тоа сериозно влијае на развојот на општеството и представува системско прашање на владата која јас ја водам. Се надевам дека тоа ќе биде доволен импулс за суштински да ги смениме проблемите од оваа природа. Сакам да најавам дека новата влада почнува да ја менува оваа реалност. Нема да е брзо и лесно, тоа ќе го постигнеме на тој начин што државата ќе биде партнер на семејствата, рече премиерот Зоран Заев на конференција за неплатена работа, родова еднаквост и ветување за економија на грижа и нега.
Конференцијата е организирана од Комитетот за родова еднаквост при Обединетите нации, Меѓународната организација на трудот и UNDP. Шест лица загинаа во пожар што изби во зграда од 24 ката во Лондон, соопшти полицијата. Пожарникарите се уште се борат со пожарот кој изби по полноќ во зградата што се наоѓа во западен Лондон. Најмалку 50 луѓе се повредени во пожарот. Зградата е изградена во 1974 година, а лани била реновирана за 10 милиони фунти. Станарите биле предупредени за ризик од избивање пожар, поради смет околу зградата натрупан за време на реновирањето. Градоначалникот на Лондон Садик Кан изјави дека некои прашања ќе морат да се одговорат во врска со безбедноста на облакодерот. Британските медиуми јавуваат дека во зградата во моментот на избивање на пожарот имало околу 600 луѓе. Повеќе од 250 пожарникари се обидуваат да го изгаснат пожарот и околу зградата има 100 амбулантни возила. За сега не се знае точната причина за пожарот. Европската Унија одлучи денес да иницира правни мерки против Чешка, Унгарија и Полска поради неприфаќање бегалци во рамки на обврзувачкиот план на ЕУ за нивно распределување. Европската комисија наведе во соопштение дека повеќе пати ги повикала тие земји да разместат бегалци во своите земји или барем да ветат дека ќе го направат тоа. Комисијата соопшти дека тие земји не презеле ништо, дека со тоа ги прекршиле своите законски обврски и дека поради тоа комисијата денес решила да почне прекршочна процедура. Планот 160.000 бегалци кои се наоѓаат во Италија и Грција да ги прифатат другите европски земји на период од 2 години. Европската Унија го усвои во септември 2015 година со квалификувано мнозинство гласови. Чешка, Унгарија и Полска до денес не го променија ставот дека не сакаат да примаат бегалци според договорениот систем на квоти. Епидемијата на колера која ја зафати Јемен излегува од контрола. Секоја минута се разболува по едно дете, предупреди денеска Меѓународната хуманитарна организација Спасете ги децата. Илјадници лица можат да умрат од болеста следните месеци, предупредуваат експертите и додаваат дека постои можност да се заразат до 300.000 деца. Спасете ги децата нагласи дека бројот на заболените деца тројно се зголемил изминатите недели. Граѓанската војна која беснее во арапската земја предизвика глад и недостиг на чиста вода, со што се интензивира и ширењето на колерата, цревно заболување кое може да убие човек за неколку часа. Болниците се преполни, недостигаат лекарства и инфузии. Денес имавме сончево и топло, доцна попладне и во вечерните часови на повеќе места нестабилно, со пороен дошт и грмежи. Утринските температури се движе од 16 до 19, а дневните од 20 до 29 степени. УВ индексот изнесуваше 8. Утре предпладне ќе биде променливо облачно со локален дошт. Попладне облачноста ќе се намали. Утринските температури ќе се движат од 11 до 17, а дневните од 18 до 25 степени. УВ индексот ќе изнесува 7. Овде е крајот на вестите. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.